Денеска активисти на ловното здружение Осогово заедно со ловочуварската служба пуштија во ловиштата 4-месечен фазански дивеч. Оваа активност е со цел да се збогатат ловиштата со пердовез дивеч, кој е мощно атрактивен за одстрел. Првите фазани беа пуштени во атарот на селото Долни Подлог. По ловостопанска основа пуштаме фазани само во ловиштето број 6 Подлог. Имаме обврска да пуштаме 200 фазани, а ние секоја година пуштаме 300 до 400 бројки. Па се надеваме дека ќе имат богата ловна сезона. Фазаните се на возраст од 4 месеци. Од ловното здружение Осогово најавуваат богата ловна сезона, која за високопланинскиот дивеч ќе започне на 6 октомври, а на полезниот дивеч традиционално на 11 октомври. Па ловот на фазан ќе започне исто како ловот на зајак и ревица, односно од 11 октомври. Според бројната состојба, односно според пребројувањето и ловочуварската служба што ги имаме податоците, имаме доволно дивеч на терените. Годинава ќе се води ригорозна политика во поглед на дисциплината во ловот, се со цел да се заштити дивечот од несовестни ловци, но и на оние кои редовно ја плаќаат членарината да им се создадат оптимални услови за лов.